За време на студената сезона, експериментирањето со облеката е многу полесно отколку во текот на летото, а со тоа и можноста да го прикажете стилот во вистинско светло. За инспирација ви прикажуваме кои се најголемите трендови за оваа зима, претставувајќи ги модните комбинации на убаво стилизираните дами. Иако е студено, дамите треба секогаш да се модерно и убаво облечени, а при тоа вешто да им пркосат на ниските температури. Најактуелни парчиња во оваа сезона се секако капутите и јакните, а најдобро изгледаат во комбинација со џемпери и ролки, волнени фустани и панталони, чизми со високи потпетици или патики. Она што е особено впечатливо се плетените капчиња и шеширите со кои се дава фина завршница на комплетниот изглед. Што се однесува до тоа која боја е тренди, тогаш имате поширок избор. Судејќи по модните писти, сезонава секоја девојка со стил би требало да ги има во својот гардеробер маслинесто-зелената боја, кафена, џемпер со сенф жолта боја. Освен пастелните бои, во 2019 година ќе владеат и розевата, жолтата и кралско сина, а црната боја воопшто не се најде на оваа листа. Модните експерти велат дека за овој зимски период особено препознатлив е предимензионалниот топол зимски шал. Независно каков е вашиот личен стил или за која намена сте го облекле, во оваа зима секој од нас има еден омилен дебел шал што обожаваме да го комбинираме во различни варијанти. Кај мажите пак, интересно е тоа што се одлучуваат храбро да комбинираат повеќе бои во стајлингот, иако најчесто како зимски се третираат потемните и смирени тонови, тоа правило повеќе не важи. Оваа модна зимска сезона тренд се посветлите варијанти на џемпери.